Ако минатата година ги зголемивме 300%, тоа беше барање на самите земјоделци да бидат зголемувањето по основа на хектар. Оваа година на ниво на подсекторската група за житни култури во рамки на самото министерство, но и со средбите кои што ги имав на терен, а последната беше минатата сабота во Штип, каде што сите здруженија беа соберени на уште една средба во континуитет. Денеска утрово имавме уште една и на следната владина седница ќе биде дефинирана мерката за дополнителни 5 денари по килограм субвенција ориз за предадено од оваа реколта, односно од 1 октомври 2018 година до 31 март 2019 година. Ова е мерка која што викендот ја во консултации и со претседателот на владата, премиерот, и со институциите ја дефиниравме. Е исто така предложена и поддржана од земјоделците. Прашањето единствено кое што ни остана да биде расчистено е дали за откупената арпа до сега, значи во овој месец и половина или во овој период, може или не може да биде опфатена доколку владата донесе одлука во вторник. Денеска на состанок со Секретаријатот за законодавство и тоа последно прашање беше расчистено, може да бидат опфатени сите, и така е фер, и така е правично и праведно да бидат опфатени сите производители, заради тоа што од анализите кои што ги извадивме, голем број на мали производители на ориз, односно оние кои што се со мали површини, веќе го имаат предадено, иако вкупно предадено според Државниот инспекторат за земјоделство до сега се околу 4000 тони. Очекуваме оваа мерка да опфати минимум околу 10.000 тони ориз кој што ќе биде предаден.